Освен за забава, мобилните и компјутерите да бидат во функција и на едукација. Ова е едно од главните цели на проектот «Отворени едукативни ресурси во училницата», што заеднички го спроведуваат универзитетски и гимназијски професори од Македонија, Бугарија и Шведска. Целта на ова работилница е вовет во отворени едукативни ресурси, користење, дизајнирање и нивна употреба во секојдневната настава. Намерата на проектот е да се изготви база дигитални ресурси од типот на видеоматериали, фотографии, текстови, презентации и слично, кои би можеле да се користат во наставата во гимназиите по предметите странски јазик, физика, биологија и математика. По този проект изработихме многу добро сотрудничество. Со овој проект развивме одлична соработка со Штипскиот универзитет. Заедно ќе ги подготвиме гимназиите да направат своји едукативни ресурси, кои ќе можат да ги поделат со другите. Да могат след това и да споделят помежду си. Универзитетите се креатори на целата идеја, но незината практична примена е работа на гимназиите. Всушност, ние ще бидем тези, които... Всушност, наша работа е она што ќе го подготват универзитетите, практично да го примениме во училниците. В технически университет в София. Мој проект е одлична можност пред се за нас професорите, како тоа да ги повеќе ги заинтересираме учениците овие модерни да ги користат овие модерни технологии во училиштето, пред се нивните мобилни телефони и компјутерите кои што секој ден ги имаат пред себе. Ако имаат полесна настава, да, заради тоа што нема да користат пенкало и тетрадка, туку сето тоа што го работат, ќе го запануваат на компјутер и после тоа може да се користи во било кое време. In our school we definitely use a lot of e-learning. Во нашето училиште користиме многу дигитални помагала, но секое ново искуство е добре дојдено. Проектот е со вкупен буџет од 202.000 евра, пари обезбедени преку програмата Erasmus.